А пред еден час почна и собраниската седница за продолжување на кризната состојба во енергетиката во парламентот Игор Стефановски. Го имаме во живо вестите, па да чуем Игор, како тече седницата и се знае ли кога може да се очекува гласањето? Борчо, според оно што можеме јас да го забележам од парламентот, гласањето се очекува да биде за брзо, но не наскоро, бидејќи во овој момент уште тројца пратеници имаат збор во салата Македонија каде што се одржува точката за продолжување на кризната состојба заради недостиг на електрична енергија во државата. Она што го кажа и пратениците на ВМРО-ДПМН е дека се за подржување на ова прогласување за кризна состојба која треба да продолжи всушност од утро, откако владата од 1 септември ја прогласи енергетската кризна состојба во земјава. Меѓутоа, од ВМРО-ДПМН им забележуваат на власта дека нема конкретни планови на кој начин ќе се надмине кризата со електрична енергија и очекуваат од власта конкретни чекори во поглед на ова прашање. На ВМРО-ДПМН и натаму им е нејасно зошто не се прифатени контактите и предлозите од нивната партија, конкретно од лидерот на позицијската ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски околу контактите за набавување на електрична енергија за, како што рече тој, двојно пониски цени. Министерот за економија Крешник Бектеши по Бојан Стојановски се обрати во, имаше говор во парламентот, тој рече дека е подготвен да разговара со Мицковски, но вели дека сепак тој треба јавно да ги објави понудите кои ги добива. Да ги слушнеме овие две изјави. Зошто се уште молк и не се ни обидувате да ги поканите оние кои што ви нудат план со партнери од Западна Европа за набавка на газ, за набавка на енергенси, за да произведете поелефтина електрична енергија и можеби оние 300 милиони евра кои што сега предпоставувате дека ги потрошите, а нема да бидат 300 милиони, туку ќе бидат многу повеќе, да ги заштедиме. Навистина не можам да разберам. И решението на све во држава е, ајде сега ќе прогласиме кризна состојба. Добро, ќе прогласиме кризна состојба и ние ќе ја гласаме кризната состојба. И тоа не е никаков проблем. Но ние сакаме да слушнеме план и отчетност. Отчетност за тоа каде се трошат парите, каде ќе завршат парите. Ние сме спремни да разговараме со секого, вклучително и господинот Мицковски, да ја надминеме оваа криза и тоа што полесно. Би апелирал јавноста и медиумите да бидат известени транспарентно. Контактите, понудите кои се даваат преку медиумите треба да ги обзнаниме и граѓаните да се известат од каде доаѓаат тие понуди, каква цена има тие понуди и после со понудите на ЕСМ да се направи споредба. Јас сакам да ви уверам дека е законска обврска на ЕСМ да ја избере најефтината понуда за да им излезе во пресрет на граѓаните во однос на енергетската криза. Ова беа ставовите на ВМРО-ДПМН и на министерот за економија Бектеши, а се очекува оваа седница, односно првата точка за прогласување, односно продолжување на енергетската кризна состојба да се изгласа за околу 1 час од сега, но зависи тука и динамиката на говорите на самите пратеници од ВМРО-ДПМН кои се имаат пријавено за зборин или контрарепликите кои ги добиваат во самата сала. Како што кажав и на почетокот, уште тројца пратеници од редовите на ВМРО-ДПМН остануваат пријавени, кои се пријавени за сега за збор на оваа точка, а по оваа точка на дневен ред и точката за продолжување на кризната состојба во однос на топлинската енергија на ниво на град Скопје. Борчо, екипи на канал остануваат во парламентот за да проследиме изгласувањето и о епилогот на оваа денешна собраниска седница во однос на енергетската криза.